Добро утро! Екипата на телевизия 24 ова утро се наоѓа во Штипскиот музеј. Тука сме со добра причина. Пред неколку известен временски период на патот Штип Кочани, кој што е во изградба, се откри ранохристијанска базилика. Веднаш потоа се открија и остатоци од гробница што датира од античкиот период. За таа цел да ни објаснат докаде се истражувањата, имали што се откритијата на овој експресен пат и на овие археолошки наоѓалишта, разговараме со директорот на Штипскиот музеј, господинот Мите Штериов. Добро утро, добро дојдовте во утринската програма и колку се значени овие две работи, две откритија што ги откривте на патот Штип Кочани? Па вака, добро утро на сите. Националната установа за аут и музеј Штип интензивно работи неколку недели на експресниот пат Штип Кочани. И можам да кажам дека, бидејќи многу брзо излегува на одите, се наоѓаме на добар пат, значи да прикажеме дека на овој потек патот Штип Кочани се наоѓаат голем број на локалитети, значени работи кои што се откриваат. Па ние, бидејќи имаме и можност при вакви градежни работи, каде што кога се спроведува законот, доваѓаме и до вакви резултати, каде што сме финансирани од инвеститорите и на крај можеме да откриеме археолошки наоѓалишта кои што на друг начин не можеме да ги работиме. Инаку на експресниот пат се откри една гробница и плюс уште еден гроб до неа, кои што датираат некаде од средината на 4-тиот век, каде што ги потврдивме со наодите, односно со монетите кои што ги најдовме во гробот. Инаку се работи за една гробница која што можам да кажам дека на нашите простори е многу редко се сретнува. Ние ги наоѓаме во разрушени делови. Ова е, например, е цела каде што можевме, иако таа е во минатото разрушена ограбена, меѓутоа нас ни е како податок битна архитектурата на таа гробница. Каде што имаме два гроба во една гробница, значи тоа е некој големец во тој период, сега дали се работи за некоја вила рустика или се работи за цела некропола која што е во близина на, бидејќи тука се наоѓа и достантичкиот град Долченица. Така да имавме прилика, значи, да откриеме наоди, откриено едно убав сатојно кој е, откриени се стаклени предмети, откриени се монети, така што ние на уште во стартот го дефиниравме локалитетот, го дефиниравме периодот и ги откривме овие наоди кои што сепак се значени за овој дел од Источна Македонија, односно за цела Македонија. Инаку финансирањето е од јавното предпријатие за државни патишта, каде што имаме некаде околу 2,5 милиона денари за истражување, бидејќи се работи за два локалитета. Едниот е малку по на другата страна кон Кочаника и Соколарци. Веќе се работи и на тој локалитет. Значи, тука имаме повеќе периоди од праисторијата па до досната антика, така да со тек на време се надеваме дека и таму ќе излезат повеќе наоди. Инаку што се однесува до активностите на Завод Музеј Штип, можам да кажам дека во оваа година имаме интензивно и многу голема работа, особено во заштитата. Меѓутоа, тука се наоѓат и други проекти кои што се поврзани со културното наследство на младите и главниот акцент е на Баргала. Значи, таму имаме конзервација на мозаикот, кој што можам да кажам дека после 30 години од како е откриен, ќе имаме прилика да го веќе откриен и се гледа и ќе му правиме конзервација на мозаикот, бидејќи тоа е и еден од значајните делови на градската базилика во Баргала. Ќе продолжиме за Баргала, само да ве навратам малку на овој локалитет кај на патот Штип Кочани. Откриена, рековте, гробница од доцна античкиот период. Има ли рано христијанска базилика, зашто првично се сомневате? Првичната најава беше дека се работи, може би, за таква работа, бидејќи реков дека таа е гробница која што е богата, и значи се работи за големец од тој период, бидејќи има огромни со огромни блокови е градена и првичните резултати кои ги видовме ние на терен каде што со градеж со механизација беше разручено, тие огромни блокови посочуваа на таков објект. Меѓутоа како одеа понатаму истражувањата, видовме дека не се работи за објект, него се работи за една зидена гробница, огромна голема зидена гробница која што е редкост кај нас, затоа
Во првичната фаза мислевме дека се работи за објект, бидејќи тоа се големи блокови, некаде по метро и пол на пола метро, така да со истражувањата констатиравме дека се работи за гробница. Бидејќи оваа гробница, рековте, е релативно зачувана, барем во поглед на архитектурата. Дали тоа, малку надвор од вашиот дом, ги подгреа овие муабети ни селата, дека овде тука има закопано злато и дека всушност гробницата значи дека е пронајдено злато? Да, тоа беше интересна приказна која што се разви во мегуселаните, бидејќи сакам да потврдам дека на овој крај навистина многу одамна не се работи археологија, уште на времето кога се работеше во Крупиште, каде што ги имаме оние цркви од раното христијанство и малку подоцна кои што се откриени, па во последно време, може би последните 20-тина години, па и повеќе од покрај Мородвис на овој дел, немаме и едни истражувања кои се работеа во Спанчево праисторија, така да немаше некои пообемни истражувања. А сепак да повторам дека она приказка која што се вртеше во медиумите не беше за овој дел, каде што ние работиме, него малку на друга локација, каде што според кажувањата на мештаните се откри еден питос и обично приказките така се вртат во тој питос, се понсло злато, така се ширеше приказката, меѓутоа сето тоа на брзина слегна, па и откако ние работиме таму и ги објаснуваме работите, тие веќе сватија дека археологијата е една друга работа, не е тражење по баснословни златни работи, меѓутоа со тек на време, значи сите го сватија тоа. Рековте дека во овој дел долго време не се вршени археолошки истражувања. Има ли шанса да продолжат истражувањата на локалитетот кај што е сместен, во Крупиште, кај што е сместена Црвената црква? Така. Па обично кога се доаѓа до некои резултати, потоа се поднесуваат проекти за наредните години, така да според програмата на Министерството се надевам дека ќе продолжат такви истражувања, бидејќи тоа се ретки работи кои што се наоѓат. Ние имавме среќа ова да се наоѓа на трасата на патот, па мораше да се работи, меѓутоа тоа што е надвор од трасата веќе оде на проекти, па според националната стратегија, според потребите, тогаш може би се надевам дека ќе се истражува и понатаму, па крај крајава наредните генерации ќе имаат прилика еден нов локалитет да го продолжат да го работат. Меѓутоа не е само тој локалитет, не е и минатата година и претходната година работевме и на патот Штип-Радовиш, каде што има исто така значени локалитети, па во тој дел, еве, нека биде мотив за наредните генерации, нека истражуваат и нека поднесуваат проекти на овие локалитети. Споменавте дека ќе се вршат дел од истражувањата и на Баргала. Што е со Штипски утисар? Имаше некои проекти за најава за реконструкција на дел од тврдината? Да. Значи тоа сака да го кажа малку покасно во нашиот разговор. Значи ние сме во финална фаза на два проекта капитални кои што мислам дека за Штип се во од голема важност, не само за Штип и за целата држава. Значи, после долги години Штипската тврдина ќе добие проект за конзервација и реставрација на целокупниот акропол на тврдината. И кога го имаш проектот, тогаш е полесно да се бараат и финанси, бидејќи ако немаш проект, не можеш ни да бараш финанси. Ние тој проект заедно со Општина Штип ќе го нудиме, значи, во меѓународни фондови и во Министерството, така да се надевам дека кога веќе го имаме проектот, дека ќе може да конкурираме и да бараме пари. Не е само... Проектот е, значи, целосна реконзервација и реконструкција на акрополот, значи на тврдината. Бидејќи тврдината има два пояса, меѓутоа највисокиот акрополниот дел, каде што се наоѓа главната кула Донжон, значи, ќе биде подготвена, која ќе додат финанси, да се направи како еден видиковец, каде што ќе може туристите да шетаат по бедемите, не сега да се плашиме, нели, кога се качуваме на Исарот. Башка знаеме дека Исарот има и друго значење, каде што и празникот 40, одат многу луѓе тамо, ќе биде многу по-друго, по-атрактивно, каде што ќе можат и да се постават и сувенирници, ќе можат да се збогати туристичката понуда на Исарот, бидејќи еден од ретките каде што се наоѓа во центарот на градот, каде што може да се гледа целиот град. Така да мислам дека со овој проект направивме голема работа
И уште еден проект што морам да го нагласам, каде што имавме малку еден вид проблеми додека го решивме тој спор, меѓутоа на крајот еве успеавме и тоа, значи можам да кажам дека направен е проектот за Свети Илија, односно Хусамедин Пашина џамија, каде што е исто така во завршна фаза и исто така и тој проект ќе можеме да го нудиме, се работи за конзервација и санација на нова џамија која што е од 70-тиот век и во договор со двете страни, односно со МПЦ и со ИВЗ, се надеваме дека кога ќе се конзервира и ќе се реставрира, таа ќе биде галерија и ќе биде во дадена на користење на Завод Музеј Штип, каде што ќе можеме нели во тој простор да се изведуваат концерти, да се прават изложби, значи да добие, да заживее тој дел од градот, каде што во моментот и не е во некоја убава состојба. Ама се надевам дека со овој проект ќе можеме да ја збогатиме уште една културна содржина во градот. Јас ви благодарам за овој разговор. Сега за сега толку ни дозволува времето, но во текот на летото секако ќе направим уште еден разговор за вашите последни активности. Да, благодарам. Ви благодарам и вам, почитувани гледачи, што останавте со нас да слушнете што се случува на полето на археологијата во Штип. Довидување од нас.